Добро вечер во 24 анализа, вечерва со мене, Менчата на Суваточи. Каде потврли системот на социјална заштита во случајот со зверски претепаното бебе? Со трите деца кои живи изгореа во Велест, со бременото малолетно девојче од домот 25 мај. Ке се поведели грижа за децата кои што користа дрога на улица, тие што питачат. Ги препознаваат ли насилството на децата во училиштата, во градинките? Се пријавуваат ли случаите? Што превземаат социјалните работници? Во студиото гости се Мила Царовска, министерка за труд и социјална политика. Добро дојдовте. Добро вечер. Наташа Стојанович, директорка на Меѓуресорскиот центар за социјални работи во Скопје. Татјана Гоголска, меѓуопштински, се извинувам. Татјана Гоголска, лице за односи со јавност во Првата детска амбасада Меѓаши. И добро вечер, Елена Димушевска, извршна директорка на Националната мрежа против насилство врз жени и семејно насилство. Добро вечер за сите уште еднаш. Добро дојдовте. Добро вечер. Во изминатите денови се случија, се натрупа и се случија многу ужасни работи. Исплива на површина, може би ги имала и предходно, не ги дознававме, но еве, излегоа на ударните вести во медиумите. Тоа што најмногу ја потресе јавноста е всушност зверски претепаното бебе, која што пред неколку денови беше хоспитализирано на карил, со фрактури на черепот, со крварење во мозокот, со скршени ноджиња. Веројатно, не знам, се појави информација дека било и тепано порано. Пред да ми одговорите, каде зате и системот, како е детето и што се случува со мајката? Дали е најден виновникот? По однос на целата поставка редовно информиравме јавноста што се случуваше од првиот момент, сите служби беа на терен. Оно што е важно јавноста да го знае дека вестите, социјалните медиуми дознаваат кога нештото ќе ескалира. И токму тоа е она за кое што сметам дека целосно дебатата во јавноста треба да ја водиме. Каде е превенцијата, колку институциите работат да стигнеме до заштита пред да се случат вакви инциденти, инаку тоа што се случува во овие две недели е само добива јавност, не дека не се случуваше и претходните две недели, Нашето општество има една, така да кажам, традиција на насилно и воспитување и насилно однесување, и токму на тоа работиме преку различни нивоа, тоа е образовниот систем, здравствениот систем, социјалниот систем. Сите тие системи треба да го препознаваат, превенираат и даваат поддршка. Сите реформи кои што ги води оваа влада се во таа насока. Токму се трудиме да системот го поставиме во шина кој што ќе препознава навремено и ќе реагира. Но она кое што се случи со детенцето кое што беше претепано, го дознавме отпосле, но не дека жената или мајката не била претходно позната на системот, но не како насилник, туку како дете без родители, родителска грижа, и таа е растена низ системот. Токму заради тоа, предпоставувам, социјалните служби морале да знаат што се случува со неа, веројатно ја прателе низ годините. Каде живее, што работи, дека има дете, би се обраќаше ли? Да, ја следиме социјалните работници, но да, ниту еднаш не се јавила и не побарала помош дека е жртва на семејно насилство. Значи, без пријава од лицето кое што трпи насилство, Центарот за социјална работа не може да постапува или по пријава на друго лице, на роднина, на сосед или пак по анонимна пријава. Значи, до сега ние немаме регистрирано како жртва на семејно насилство. Ниту таа, ниту детето не биле пријавени во Центарот за социјална работа. Дали сте во контакти со обвинителство? До каде е целата процедура? Се најде ли виновникот? Истражната поставка се уште трае. Она кое што ние како систем за социјална заштита го понудивме веднаш дека се грижевме паралелно и за детето и за мајката, имаше тимови кои што беа и во здравствените установи со цел да може здравствено да се згрижи, се назначи и старател, затоа што во меѓувреме мајката и беше во полициска станица, но и неизе и се понуди психосоцијална подршка во процесот на водење на постапката и исто така беше згрижена во шелтер центар за да не се врати на местото каде што веројатно се случиле некои работи за кои што мајката таа што го тепала детето. Тоа ќе каже основно јавно обвинителство, не сме тие оние кои што одлучуваме кој е виновен за целата таа ситуација. А после шелтер центарот се враќа назад или како? Сигурно дека нема да ја дозволиме да се врати назад. Значи, согласно законот, таа може да престојува 3 месеци со можност да се продолжи уште 3 месеци. Тоа е еден долг период каде стручните служби
активно ќе работат со неа и ќе најдеме соодветно место каде таа ќе биде згрижена со детето, за да не се врати, за да не се врати во семејството во на насилникот. Таа активно се работува со стручните лица, ја има нашата поддршка и бара психосоцијална поддршка, сака да разговара, бара да остане во шелтер центар. Значи не сака да се врати ниту во семејството на во брачниот партнер, ниту пак во семејството на незините браќи. Прашање за сите, каде зате и системот? На многу нивоа, очигледно. Но тоа е она за кое што сите ние се трудиме да поставиме еден реформски пристап во се она што правиме. Затоа што, знаете, многу години, не само последниве 10, но можам да кажам, така, од времето да кога почна да се руши, тоа, да, така. Од кога почна да се руши социјалниот систем, а тоа е веројатно многу одамна, затоа што јас од тоа што можам премногу сум млада, од тоа што може да читам од книги дека сме имали еден солиден систем, каде што и социјалните работници се грижеле, каде што навистина сме се грижел системот за секој поединец и кој што влегува во ризикот сиромаштија, но и кога се појавувале брачни проблеми, па се труделе да направат во тоа време некаква си поддршка и на едните и на другите, но секако да ги заштитат децата. Но како почнал да се руши, ќе видите дека системот е останат без човечки капацитет. Условите во кои што работат колегите се страшни. И затоа оно кое што го правам не е за да залепам и прикрпам за да изгледа убаво така како декорирана обланда, туку напротив, се што правиме директно во костат се фаќаме со најтешките работи, тоа е дека мораме да имаме вработување, дека колегите мора да добијат повисоки финансиски средства за својата работа, дека треба да добијат право на кариерен развој. Ви во центрите ако влезете и раководителот и социјалниот работник и она друго лице кое што е помошно добиваат речиси иста плата. Нивните плати се навистина ниски, но токму на тоа за работа. Тие не биле на обука, веќе каже колешката 11 години на обука не биле. Никој не се грижал за потенцијалот внатре да расте. Како тие да се соочат со современите предизвици, кога и тие самите не се припремени. И затоа на 6 август почнуваат континуирани обуки кои што ќе бидат интензивни за секој еден вработен. Не да фатиме 20 во еден центар, 5 во друг центар, 1 во трет центар. Сите социјални работници до еден ќе поминат низ обука меѓународна која што ќе се однесува на управување со случај, за да оттука почнеме. Но исто така паралелно поставуваме вработување. Ќе видите дека во системот во овој период веќе течат 136 нови вработувања. Кои што ќе стартува. Тоа се стручни? Стручни. Не администрација. Јас ќе ви кажам бројка во системот имамо над 1060 вработени, од кои што само 500 се стручни. Се останато е нестручен кадар. Тежи системот, но стручен кадар е многу малку. Еден социјален работник води 300 до 500 случаи. Тоа никаде во свет го нема. И сега ние очекуваме тие да се на терен, тие немаат време да ги пополнат формуларите. Но не е само вработувањето. Едно е да вработите кадар и тоа да е најдобриот и тоа се трудиме да го направиме преку центрите за социјална работа, но друга страна мора постојана континуирана обука и обука што ќе му даде дека тоа има обврска кога ќе влезе лицето во систем да го следиме до последно додека не го извлечеме. Во моментот системот е поставен да ние сервисираме колку да не се запали некој пожар. Не, ние сме тука да превенираме да се случуваат длабоки ризици. Се ослободили од партизација. Има тоа да, максимално го правиме во моментов, ќе видите дека има можност да се изберат во центрите на добрите и мислам дека тоа ќе даде една тежина. Во 25 има исто така сум среќна што голем број на луѓе кои што ги знам од претходно со ентузијазам влегуваат во реформа на 25 има и негова трансформација. Јас сум сигурна. Да. Можело ли да се направи нешто во овој случај? Во случајот со девојката, да, може да вие, би сакала само нешто да дополна министерката, кога веќе зборуваше за системот, да не го забораваат оној момент на супервизија, интервизија, внатрешна, за тоа што без разлика какви услови за работа ќе им направите на луѓето и колкава плата тие ќе взимаат за својата работа, никогаш не смеме да заборавиме дека сепак работата што ја работат е навистина исцрпувачка и доколку не се грижиме соодветно за нивниот не само професионален развој, туку соодветно за нивниот личен развој, дека прегорувањето ќе се случи евентуално, така да ништо нема да биде друго важно. Мотивацијата ќе згасне после некое време затоа што навистина овие социјалната работа бара многу енергија. Така да не смееме да го заборавиме тој момент на супервизија, интервизија, на внатрешното работење на секој од вработените. Двостепеност и можност да се движат ни систем. Заради тоа што согорувањето може да се превенира кога од едно кон друго работно место ротирате, но ќе имаат и двостепеност. Значи има социјален работник и ментор социјален работник кој што ќе има поголемо искуство и друга лиценца со цел да ревидира се она што се носи како одлука на првото ниво. Така да со тоа мислам дека исто ќе го споливиме квалитетот. Ротирањето на работни места секако е значајно со тоа што нели не прв, и до сега се случува ротирање и јас и вие сме свесни за тоа што имаше повремени некои обуки кои што се држаа на делот кадарот. Јас работам во областа на семено насилство и ќе се работи, ќе да речеме ќе се ги надградат своите знаење, веќе следниот месец тие се префрлени во не знам полов напад врз дете или било што друго.
Така да оно што го научили, сите тие ресурси што се потрошени финансиски и временски за да се обучи некој, отишле во неповрат. Јас би сакала да се вратиме на децата, односно на она за која што сме сите тука и која што е најгорливо и на која што на сите најмногу сме емпатични, најмногу ни фактички детскиот живот, секој детски живот е вреден и вреди да се бори за него. Значи, Мегеши како прва детска амбасада ете функционира 26 години и секојаш е на браникот на правата на децата, на правата на обесправените, на ранливите групи граѓани, меѓутоа пред се на децата. Постојано, нели, апелираме, кажуваме, детектираме проблеми, се појавуваме со нели разни сообщенија, гостувања, помагаме, значи во Мегеш има и дневен центар кој им помага на децата кои што ќе побараат помош со излинија, кои што ќе ја побараат оние што се обидат. Меѓутоа сега да се вратиме на она што вие го поставивте на прашање, каде системот затаја. Значи според Мегеш, според нашите согледувања, конкретно бебето во таква страшна состојба доведено во болница, мајката е домско дете, така, кое што до 18 години... Се извинувам. Мајката е дете без родители, таткото на бебето е во затвор, односно незиниот венчан, невенчан сопруг, тоа и не е важно. Значи, таа живела со некоја минимална парична помош од кога излегла од институцијата во која што пораснала без родители. Предпоставувам дека прима некаква си помош. И што треба општеството да очекува од неа? Велите дека не побарала помош, така? Во однос на семејно наследство не побарала. Значи, меѓутоа материјална помош нека минимална прима, да речеме. Да, прима парична помош. Што очекуваме од таква ситуација? Таква ситуација, значи, тој проблем не е решен. Тој е детектиран проблем, проблем кој што постоја, како не е, има сигурно, да не кажам, стотици или илјаници, сега да не манипулирам. Значи, системски треба да се реши. Што со тие деца што се без родители и како да им се овозможи да живеат од собствениот труд, односно да работат, да заработуваат, да влезат во системот, за да можат утре кога ќе имаат деца, да не создаваат деца како нив. Значи, она на што е предодредена, да роди ова дете, па да роди можда уште едно дете со друг маш или како и да, и тоа дете повторно да дојде ден во институција за да може да живее таму, и тоа дете повторно на 18 години да остане да прима некоја минимална парична помош и повторно да биде проблем во неговиот обстанок. Значи, тоа се системски некои делови кои што мора државата, иако мора да кажам дека е точно, дека 20 и кусур години се потурнуваа проблемите, се потурнува и едноставно мора да излезат, еве сега излегоа на површина, се зборува се повеќе и повеќе, погласно и погласно, што е добро, додека не знаеме, не можеме ни да помогнеме. Кога ќе знаеме, ќе го решиме проблемот. Дали денес, утре, последна година, проблемот мора да се реши. Дали тие средства биле доволни за да она може самостојно да живее? Каква е таа помош што ја взимала мајката? Тоа е помошта што ја взимаат децата без родители. Не знам, они взимаат еднократна парична помош, мисля, че ни по навршување на 18 години. По навршување на 18 години взимаат еднократна парична помош во висина од 180.000 денари. Која што треба да им овозможеве да се најде, да најдат стан под кирија, може би да го опремат станот, затоа што сепак не е мала сума. А потоа, доколку е невработена, има право да користи постојана парична помош, ако живе како постанар плюс додаток за домување, и поголем дел од тие деца се запишуваат на факултет и користат и парична помош за студирање. Значи, не се оставени сами на себе. Колка е таа парична помош? Зависи од кој пакет на услуги ќе го користи. Најголемиот износ што може да го користат домување и студирање е 24.000 денари месечно. Студирање? Да. А тие што не студираат? Постојаната парична помош е 4.200 денари. Јас ви прашала тука, затоа што се фокусираме некако на финансиската помош за дете од дом за деца без родители, која што нема поддршка од семејство, затоа што семејството не е тука. Каков друг тип на помош му се? Затоа што финансиската е на страна, вие можете низи 10.000 евра да дадете, ако она не знае како да ги изменеджира он или она, ќе ги потроши за кратко време, ако не ги вложи во развивање на своји вештини, ако не ѝ се помогне да се ориентира, да се насочи кон нешто за да си ги развива вештините, да може да биде работоспособни и нели да може да биде на пазар на труд. Законското решение во моментов го нуди по навршување на 18 години, лицето добива трансфер од таа сума. Да.
мислам дека е лошо да зборуваме за парите, за тоа доволно недоволно. Да. Туку целиот пакет на услуга кој што се нуди. Јас тоа го зборував претходно, го зборувам и денеска. Дека можност за менторирање, за трошењето на средствата и акомодација во животот по нас 18 години, центарот нема затоа што лицето навршува 18, станува полнолетно и одговорно за само себе како секое друго дете. Но тоа што новиот закон го нуди, веќе тоа е пакетот кој што го смислуваме, дека ние пред 18 години треба да подпишеме договор. Со тоа дете, затоа што тоа дете како и сите ние сме биле на 18 години, му е потребна подршка уште малку да се подгутне, да се потурне за да влезе во живот. И тоа е она кое што како пакет ќе се нуди да центарот за социјална работа, тие си имаат и старател во центарот, заеднички договорат и написмено го става тоа како ќе ги вложиме финансиските средства, затоа што имаат тие можност на социјални станови, добиваат, има посебна група на станови кои што се добиваат, но откако ќе се смести во станот повторно да го следиме, затоа што има па и програмот Е10 за вработување на овие деца, но процесот на грижа дали детето добро се вклопило во општеството или не, може да го прави само оној кој што управува со случај. Центрите за социјална работа токму тоа го немаат како капацитет. Кажав, нема кадар, ниту би имаат знаење, ниту ресурси да водат случај. Но тоа што го правиме е вработување, обука на 6 август почнува меѓународна за управување со случај и го подпутнуваме системот конечно да почне да се грижи за секоја единка што влегла и побарала помош од центрите за социјална работа. Но тоа само заеднички ќе го постигнеме затоа што центрите за социјална работа се само една алка. Фалат во Македонија сите други алки. Специализиран сервис за подршка, подршка за самохрани родители, подршка за оставање на детето во институција. И се тоа треба да биде формирано од граѓански организации или од приватни организации, како што тоа е во светот, приватни компании. Но Македонија до сега немаше методологија утврдена на цена на чинење на социјална услуга, затоа не се развиени. Оно што сега е готово е методологијата за чинење на услугата. Благодарно сите кои што го помогна процесот економисти да ја изработат. Македонија е првата ЕУ не е земја која што е предпристапна членка, која што има методологија. Словенија во регионот е единствена. Со тоа ви утврдувате цена. И секој оној кој што сака да понуди квалитет и услуга, може државата да го стандартизира, да ги исполни тој стандарт, да рече вие сте акредитирани и ви плаќам. Ако мрежата има интерес да го прави тоа и сака, го прави по-квалитетно од државата, зашто е по-флексибилен системот на тие помали субјекти. Меѓуш исто така сака да нуди подршка на деца од различен тип, да се акредитира, државата го плаќа тоа и така е секаде во свет. Кога на сите тие алки фалат, кој ќе речеме центар за социјална работа. Невозможно е тој да има Но сега беше фалат. Е сега кога ова вака ќе се постави, да послови 6 август после ова обука, кога ќе биде таа воспоставена методологија, за колку време може да очекуваме дека нема да имаме вакви случаеви како што се опожаривите деца во Велес? Па и одговорете ми на прашањето. Значи јас не. Да, така. Ајде. Деве, кажавте дека системот не ги препознава насилството врз децата, како е во градинките, како е во училиштата, дали има механизми да се препознае насилство врз деца, постојат ли механизми? Сега дали можам со да и со не да одговорам, не знам, но еве ќе пробам. Ќе ми кажете за она истражување кое што вие го направивте? Го работавме истражувањето со подршка на УНИЦЕФ, го промовиравме мај 2018 сега. И на жал, поголемиот дел од одите што произлегува таму, ми ги кажете на одите, фрапантно малку подоле, дали има механизми да препознаеме, да се запали црвено светло каде? Механизми постојат и протокол, дали се протокол за постапување во случај на насилство врз деца постои, ние законски е тоа уредено, но прашањето е тука и оно што ние пробувавме со самото истражување да го дознаеме колку вработените кои што треба тоа да го спроведуваат од различните сектори, затоа што во самото истражување ги офативме инспекторите за малолетничка деликвенција и семено насилство, центрите за социјална работа, нормално, тимовите каде што постојат, тие тимови што работат со деца, каде не постојат останатите тимови за семено насилство, што се наставници од средни и основни училишта, градинки и суди јавни обвинители и здравствени работници, односно педијатри. Она што го добивме како информација, превенцијата и препознавањето треба да се случи во образовниот систем и во здравството, затоа што главниот наод беше дека да, Центарот за социјална работа и полицијата, иако имаат одредени пропусти, но тие кога веќе ќе дојде случај до нив, реагираат и постапуваат, исто и судиите и јавните обвинители. Но она што беше наод од здравствениот сектор и од наставниците е дека тие
тие воопшто не се запознаени со постоење на овие законски регулативи, дека тие, особено наставниците, работат на врсничко наследство, оно што препознаваат како наследство е наследство кое што се случува во училиштето помеѓу учениците. А многу ретко, исклучително ретки случаи имаат, затоа што ние интервјуиравме вкупно 550 професионалци, тоа навистина не е мала бројка. Она што го добивме исто како информација дека има исклучително ретки случаи каде што наставник приметил промена во однесување на детето, па тоа го пријавил во педагошко-психолошката служба. Доколку нема физички видливи модрици и повреди, тоа скоро никогаш не стигнува до Центарот за социјална работа, значи не излегува надвор од училиштето. Имаше некој впечаток кој што тоа не беше добиено како информација, но она што ние го добивме како впечаток од нивните кажувања, од нивните интервјуа, дека во суштина на училиштето му е поважно да си ја задржи репутацијата на добро училиште. Ние динарите го имаме тоа искуство кога да. Сакаат да стават се затоа што како да се како да работите. Како да тие ќе си добијат ќе си го нарушат угледот на добро училиште ако пријава дека дете е жртва на семено насилство, на пример, што тоа значи сексуална. Тоа се работи кои што никако не се поврзани затоа што ние зборувавме за дека сторителот треба да биде од училиштето, сторителот е најчесто на дворешен и не е никако поврзан со училиштето. И навистина беше загрожувачки. Она што го добивме најчесто како фидбек од здравствените работници дека тие дури и кога ќе приметат нешто, може да да посоветуваат мајката што да направи, но тие самите не пријавуваат затоа што не сакаат да се вклучуваат понатамошно како сведоци во судски постапки ако евентуално тој случај стигна до суд, затоа што тие не може да проценат кој случај до каде ќе стигне. Значи ние пријави од центар до центар или до полиција, од здравство и од образовен сектор скоро и да немаме. Тоа се најчесто пријавите до овие две институции доаѓаат или од самото семејство кој е надворешен сторител или од блиски пријатели, роднини на тоа семејство ако насилството се случува внатре во семејството. Така да превенцијата ни е навистина на многу загрижувачко ниво. Очигледно ќе треба многу да се работи на едукација и на превенција. Целосно и затоа ратификацијата на Истанбулската конвенција дава подлога на тоа. Ние имаме 5 години Македонија да ја припремиме овој механизам да функционира. Тоа е Истанбулската конвенција, да имате сервис една страна. Но друга страна дека сите треба да станеме свесни дека насилството е недозволиво во општеството и секоја институција нека реферира во центар за социјална работа. Аде, оди таму, таму е насилството. Туку секој лекар, секоја патронажна сестра, секоја учителка, воспитувачка во градинка, кога малку ќе препознае затајување кај детето, затоа што тогаш се случува веројатно некакво запоставување, да веднаш алармира. Тоа е реалното нешто кое што ќе даде резултати. Ниту еден воспоставен сервис како поедин сервис нема да даде резултати, додека сите ние, јас сакам да ги споделам и овие резултати, кој што Македонија ќе видите дека кои се методите за дисциплина во семејството кои што македонците и македонките ги практикуваат, а тоа се насилните методи на дисциплина, 52% во регионот сме највисоко. И дали се богати или сиромашни затоа што велиме социјалните случаи? Не. Ќе видите дека кај богатите 58,8% исто така овој начин на дисциплина го имаат, додека исто така и сиромашните се 52. Што значи дека сме тука. Ова е тоа на кое што треба да работиме. Богатите веројатно се крие, тогаш можеби е моментот да ги кажете вашите бројки. Кој наши бројки? Застрашувачки бројки од фрапантни бројки од истражувањето што. Не, бројки веќе ја ова беше квалитативно истражување, ние немаме бројки на за број на пријавени случаи на насилство. Ние имаме квалитативно податок кој што би падна во очи освен оној 79% за насилството, 73% биле сведоци а не пријавиле. Децата? Не децата, возрасните. Возрасните. Тоа е застрашувачки. Тоа се високи, да, тоа се високи високи податоци. Она што повторно јас би го би се навратила бројките. Ова истражување решиме да не се концентрираме на бројки. Ова е квалитативно истражување на кое што во кое што сакавме да ги спитаме ставовите. Тука би дополнила само уште нешто кое што произлезе како информација од истражувањето и од испитувањето на на ставовите на вработените професионалци. Имаме ние особено во малите градови, жал ми е што морам тоа да го кажам, но имаме висок степен на предрасуди и стереотипи. Квалификување на една група малцинска, да речеме, или одредена група како насилна, дека насилството таму се случува и дека едноставно тие не ни преземаат нешто, тоа се тие бројки што преземуваат да таму. Така да, дека тоа е нивната традиција, тоа е тоа што таму се случува и ние джабе што и да направиме, значи тука призлегуваат и податоците дека
Висок е процентот на луѓето кои што се жртви на нас, кои што се сведоци на насилство и не го пријавуваат затоа што едноставно сметаа дека тоа така е и немам што јас тука да сменам, не ни можам нешто да сменам, а ниту пак е моја работа да менувам. Тоа е личната одговорност. Личната одговорност кога работите таква професија, кога работите наставник во училиште или здравствен работник сте, вие не можете да си ја тргнете личната одговорност за вакви случаи. И да едноставно рече да не е тоа моја работа, а тоа е тоа што се случува. Мегаш и сигурно сум дека имаат многу пријави на СОС. Мегаш и од 96-та година има отворена СОС линија по европските стандарди, каде што работи психолог, квалификован и тоа многу добар психолог, колешката Јана, која што има постојано, меѓутоа, кога зборував со неа, знаете, осцилира. Понекога се јавуваат премногу, понекога се јавуваат деца, понекога се јавуваат родители. Така што Мегаш е отворена и за тој тип за соработка, што се пријавуваат и потоа добиваат, во Мегаши добиваат психолошки касове, значи добиваат тие. Иначе, едно од работите што ги е само... Не можам јас да манипулирам стварно со бројки, затоа што осцилира многу бројот. Значи, од, да речем, од месечно 20 до 100, па после има 7, така да тие се бројки. Оно што сакам да кажам, дека Мегаш како детска амбасада има и обврска секој трет месец да праќа извештај во Комитетот за заштита на правата на децата во Обединетите нации. Тој комитет ги разгледува случаевите, значи во овие 4,5 месеци за жал имаше што и што да се пишува, за жал, затоа што како што сите се согласивме многу неубави работи излегоа на површина, меѓутоа сепак во интерес и на крај од тоа да бидат спасени децата, овие деца и нивни генерации деца, и потоа Обединетите нации дава препораки до владата како нели понатаму да се спроведуваат. Добро, ама ние сме тие што се соочуваме со проблемите, тука е Министерството што мора да ги решава, социјалните служби, малку анализата тргна во друг правец, сакав прво да ги извадиме на површина случаевите. Што е со бебето, кое што беше оставено пред домот за доенчиња во Битол? Тоа, да кажеме, како случај, од една страна се истражува зашто беше оставено, но од друга страна па се најде мајката што е добро за системот на социјална заштита и во моментот се нуди подршка на неја и на нејзиното семејство. Затоа што важно е да превенираме оставање. Ќе си го прифати детето? На тоа се работи. Нема да кажам дали така или не, затоа што конечно стручниот тим ќе донесе одлука, но важно е дека мајката е тука присутна и да се работи и со неа и со нејзиното семејство за да токму го постигнеме она за кое што работиме, а тоа е деинституционализацијата, да немаме деца во институции. Тоа дете не треба да биде во згрижувачко семејство, треба да направиме максимум да дадеме подршка на примарното семејство, основното биолошко да се задржи таму. И додека не сме се освестиле од овие случаи, да се случи друг случај во Градинка, бебе беше гризнато во центарот на Скопје, во Градинката Корчаги, не се мораме да ја спомнеме затоа што излезе во медиумите, лекар пријави хематом на кај бебето гризнато. Дали, како се реши тој случај, дали ќе има некаква одговорност кај неговатоелките, бидејќи мајката добила погрешна информација дека е каснато од инсект, барем такви информации имаш. Постапки, инспекторите си беа на терен веднаш откако се пријави случајот. Поведена е постапка дисциплинска внатре од тоа ние немаме надлежност, имаме надлежност само инспекцијските служби да утврдат што се случило и се гледа дека тие повреди се видливи и по тоа ќе се преземат сите мерки од страна на градинката за да се поведат постапки внатре. Но тоа е само едниот дел, ќе го реши овој случај или нема да го реши затоа што повредата е веќе настаната. Значи ова е веќе реактивно функционирање, она кое што се случува во градинките во Македонија е дека паралелно работиме на процесот на лиценцирање, како се добива лиценца за да се вработи некое лице, дали се тие соодветни кои што ги добиваат лиценците од една страна, од друга страна, ние затекнавме систем на детска заштита каде што има пренатрупани групи, а нема доволен број на кадар. Така да веројатно една воспитувачка или негователка останува со 30 деца, кои што во исто време треба и да ги испраќа, а тоа е надвор од занималната. Значи во еден период децата остануваат сами и треба да сме свесни сите ние кога зборуваме за системот на детска заштита. Затоа пуштивме повеќе од 900 вработувања во градин, но паралелно го збогатуваме и капацитетот за згрижување, затоа што самата пренатрупаност, па веќе 12 градинки се отворени. Може да ако не следите, веќе гледате дека посебно по руралните средини за да можеме да обезбедиме простор и таму тие деца да имаат еднаков старт. Така, апсолутно, говорам на постоечките градинки да се збогати кадарот, веќе 931 вработување е пуштено.
и тие веќе вработуваат. Посебно што имаме па договор со Министерството за финансии, благодарни сме на таа поддршка, иако законски основ на трајно упразнато место немаат обврска да даваат секој месец вработувања, секој 15-ти тие добиваат информација колку се испразнуваат наредниот месец за да навремено ги пополнуваме тие испразнати работни места, а 930 се веќе пуштени тие се вработуваат. Така да навистина ако зборувате со директорките ќе видите една релаксираност оваа година, блок дотациите се поголеми, вработувањата им се зголемуваат и со тоа веќе ќе може да зборуваме за подобар квалитет, затоа што квалитет во градинка каде што нема воспитувач и негователка е невозможно да зборуваме. Апсолутно. Минатиот месец се случи во пожар, живи изгореа 3 деца во Велес. Каде потфрли тука системот? Тоа беше страшна трагедија, нешто што не смееше да се случи. Немаме тука представник од центарот од Велес, но можете сите да си кажете свој став, министерката знае најдобро. Да, јас апсолутно за тој случај и се среќавав со родителите, сакајќи да видам каде и како е структурирана целата таа работа. Стан под кирија или како не прифатиле, да. Но тоа беше случај што за ми лично ме потресе, сепак станува збор за три деца кои да ти одвивале стан. Не е оправдание. Не е оправдание, иако е голем проблем што ти аплицирале за социјален стан пред 2-3 години кога се делеле во Велес. Знаеме дека се поделија станови на луѓе што не треба да ги добијат. Тие не добиле стан, но она кое што вознемирува е тоа што тие деца останале сами и што тука тој дел центар за социјална работа се уште се разгледуваат сите детали како постапувале, колку често ги посетувале, дали зашто биле како семејство познати на центар за социјална работа и затоа ми е нудена и посетувале и им нудале. И тие одале во центарот многу често и имале некакви си насилни односи со други претходни роднински врски така натаму. Затоа целиот случај е многу комплициран и инспекциските служби заедно со МВР. Често заклучувале децата. Тоа не е утврдено колку често и многу е тешко да каже центар за социјална работа колку често биле заклучувани тие деца таму или не, но во секој случај мислам дека она кое што сега се направи за тоа семејство е дека конечно по видувањето со мене се сместија под кирија, иако радикално одбиваа дека бараат нешто со државата да имаат како договор, а не под кирија зашто со своите две раце можеле да заработат пари за да бидат кој под кирија. Но се убедивме и сега добија и конечно стан во социјалната зграда. Комисијата владина утврди им доделивме стан конечно 40 и нешто квадрати, каде што сега тие со семејството ќе бидат сместени. Но еве и сместени се таму. Тоа не значи дека го решаваме проблемот затоа што центарот за социјална работа јас секој ден го притискам да излегува на терен да ги видиме другите ризици со кои што се соочува тоа семејство, а се доста. Не е ризикот само оставањето на децата, таму има натрупан број на ризици кои што еден по еден ќе се отклонуваат, но само за децата, кај возрастните дури тешко прогрес. А центарот за социјална работа Испитавте ли дали тие дали постапувале? Во своите надлежности тие постапувале, но сепак мислам дека ќе имаме одредени постапки кон одредени лица кои што биле вклучени во процесите, кои што не го направиле максимум. Јавам во своите можности, каде што немале целосен стручен тим, немале доволен број на вработени, немале капацитети и ресурси така. Се тоа ќе го земам во предвид, но во секој случај има некогаш може да направите максимум или да направите малку. Јас барам од моите вработени и вработените по центрите да прават максимум од себе да даваат, така да тука каде што се увидуваат дека има некакви пропусти, таму ќе одиме со. Значи јас би морам да се надоврзам кратко, нема да, затоа што министерката, да, министерката и се кажа, меѓутоа проблем е што најверојатно како ова семејство, не најверојатно туку како ова семејство има уште многу други семејства во Велес. И не само во Велес. Цела Македонија сите субстандардни наслови имаат овој проблем. И кога нели луѓето се исплашени што се случило, значи тоа се случува сега овде, ги гледате луѓето, ги гледате децата, родителите отишле од што се прехранувале, собирале картонски кути или нешто така, сепак немале постојана сива економија, да, си била да. Сепак тоа семејство јако било познато на центарот, немало вработен. Да речеме таткото да биде вработен во комуналното во Велес, условно зборувам, мајката да се ги чува децата. Значи сепак во тоа семејство немало вработен. Немало човек, немало татко кој што ќе ги дека системот потврдува. Значи 22% од населението не е невработено. Знам. 15 општини има така субстандардни наслови за живење. Сето тоа кога ќе го земеме, значи ние само
она дебата која што многу сакам да се води дебата односно социјала, јас бев таа прва која што затоа излегувам секаде, изборувам. Затоа што дебатата треба да видиме дали сега она што го правиме е во шината да го подобриме системот или во шината која што го руши системот. Јас сметам дека сме во добара насока и дека тоа што секој чекор што го правиме ќе остане позади нас и кога јас нема да бидам министерка и кога веројатно наши организации веќе или вашите организации и нема да бидат да постојат или ќе бидат со голема Поинако, историја позади да. Себе, така и така. Но во секој случај секој чекор што го правиме е мал чекор, ама е голем за системот кој што треба Точно. Да го видиме како целина. Овој чекорот во позитивна насока секогаш добива позитивни резултати, дали сега, така, утре или после еден одреден период позитивни резултати. И мислам дека целата сила треба да ја насочиме во тој правец и целата дебата дека тоа што го правиме, ако не го правиме добро, јас барам од сите да кажат не го правите добро. Вакви случаи ќе има уште 25 години. Македонија нема да стане Шведска. И има утре. Секаде во свет. Секаде во свет во помало обем, но службите брзо реагираат. Кај нас системот е таков, поставен треба да градиме систем. Так. Одиме со реклами, па се враќаме повторно во студиото. Да, се враќаме повторно во студиото. Говориме за системот на социјална заштита, каде се најтенки алките. Дојдовме и до случајот со домот во 25 мај, случајот преку кој што видовме колку всушност ни е распаднат системот. Во јавноста излезе, нели на виделина, случајот со малолетното девојче, бремено малолетно девојче, се најдели насилникот, докаде е таа ситуација? Ојо се уште не нема известено дали е затворена постапката или не. Немаме официјална информација како Министерство за труд. Не соработувате, барем на вас да ви дадат. Немаме информации, веројатно не смеат да даваат во процесот додека таа постапка трае. Ја се надевам дека во скоро време, да, се надевам дека во скоро време ќе излеза со информации дека сето тоа ќе не известат и нас официјално. Знам дека имаше некакви притвори, имаше некакви случувања подносно на тој случај. Девојчето е се уште заштитено, си е во системот на социјална заштита, додека со институцијата 25 мај, како што се обврзавме себе си дека тоа ќе оди како брза трансформација, да, 27-ми е позициран како датум во кој што ќе се сите деца извлечат од 25 мај и веќе се направени куките, се е тоа обезбедено, кадарот се вработува тековно сега, се да може да се екипира во мали групни домови ќе бидат сите. Тоа се во Скопје, во централно градско подрече, за да можат регуларно да се посетуваат блиско школо, не да се сите во едно школо како во одредено гето и ќе имаат индивидуална подршка во самите мали групни домови, ќе пробаме да ја постигнеме семената динамика. Благодарам на сите оние кои што во тимовите беа вклучени за брза трансформација на 25 мај, но мислам дека тоа ќе биде пример во кој што ќе покажеме дека со национални средства, со буџетски средства, ако се сака, се може да се постигне. Секако Министерството за финансии даде голема поддршка на оваа трансформација, но и вработувањето и изнемувањето покажуваме дека има одржливост. Една трансформација можеме брзо да ја направиме и да таа институција едноставно стане поквалитетна. Се има чувство дека реформите најпрво тргнаа од Министерството за труд и социјала всушност. Тоа сите паралелно се движат во така, насока да ја подигнеме. Но ме интересира држава. Како со години можеле да не се забележуваат овие работи, затоа што сите ние и новинарите знаеме што се случувало. Што се случувало таму? Па прво недостигот на кадар. Мал број на вработени, голем број на деца. Се случувало и по еден воспитувач да биде во ноќна смена, да има и по 30. Или да нема воспитувач. Па не можам јас тоа да го тврдам дали да нема, но по еден да има. А сега со деинституционализација, кога ќе бидат во мали групни домови, ќе бидат по 5 деца, што нели дозволува да се води поголема грижа за децата, да бидат во една семена средина, со надзор на стручни лица, кои што ги помина со одветни обуки. Се пријавувале ли случаите, бидејќи, еве, јас имам неофицијални информации дека, ова не е прв случај, дека порано имали други случаи на абортуси на малолетни девојчиња баш од овој дом на клиниката за гинекологија. Сигурно тоа било евидентирано во центрите за социјална работа. Се ставало под тепих, под изговор дека нема кадар. Не, поставките си течеле јавно, тоа немало. Да, инаку јас 2008-2009 година работев еден период во 25 мај. И истата ситуација ја начекав и сега, кога дојдов како министерка. И мислам дека таму повеќе апатија се случува и една заборавена динамика која што е спора, па никој за никого не одговара и не се грижи, па полицијата кога бара кој е виновен, кој не е виновен, никогаш не погледнува во воспитувачите. И, знаете, така една заспана ситуација дека тие деца не мора да се во центарот на вниманието.
центарот си постапувал, старателите постапувале, пријавувале до полиција, но кога ќе ги прашам, пријавивте дека и детето исчезнато? Да. И они како да едноставно чувствува дека леле само да не се појави. Како една грижа помал. И сега тоа го менуваме. Едноставно имате 5 деца и се грижите максимум што можете добро за тие 5 деца, затоа што кога сте еден воспитувач на 25 деца, тогаш навистина немате ни можност ни капацитет. Но мислам дека со излегувањето во јавност сега сите сме свесни дека одговорноста е зголемена кај сите, и кај вработените, и кај центрите за социјална работа, дека молчење нема, дека се е веќе јавно достапно и дека нема министерството да штити ниту еден нема да биде заштитен. Има поголема динамика во работењето, се следат случаевите, па дури кога имаме таква пријава во полиција, а гледаме дека МВР не реагира, колегите веќе и телефонски контактира за да видат докаде е пријавата, нели со цел да се пронајде детето за да може да се заштити. Ја нема веќе она заспаност, да кажам, системот реагира многу побрзо. 25 мај е добро што од него почна целата оваа разборичкување на сите овие работи, излегување на површина, и јас сум лично, јас меѓутоа и во меѓуче, меѓутоа ве се зборувам, бидејќи јас работев посебно на некој проект 2013-14 и ги знам состојбите. Значи, она како што сега Министерството го направи, тоа е навистина многу позитивно и дава многу некоја светла точка, и дека ке се сменат работите. Да се, значи, малите сгрижувачки семејства за тие деца, затоа што тие деца до пет одделение учеа во нивната училница, во шест одделение одеа во ближното училиште, не знаеа ни да читаат до пет одделение, после тоа беа обележани таму, бега од часови, завршувани како осмо одделение и после тоа беа препиштувани. Септември минатата година веќе се забрани училиште во 25 мај, и лично нема, се укина школото, мора да одат во регуларно школу, и тоа беше така. Кога го спомнавме насилството од пред малку, имате ли вие податоци на насилство врз деца регистрирано во последните години? Имате ли бројки? 45 до 50 деца годишно, на годишно ниво. Каков тип на насилство е тоа? Семено насилство. Кај нас се третира во Центарот за социјална работа, во службата за брак и семејство, каде што е одделот за семено насилство, исклучиво семејното насилство. Значи, насилството во училиштата го третира друга служба. И сексуално, предпоставувам. И сексуално насилство, да, каде што имаме тим за деца жртви на полов напад. Значи, во текот на оваа година веќе имаме 27 деца. 27 деца за 6 месеца. Се работи да прво да се утврди кој е сторител на насилството, обично нели еден од родителите. Веќе имаме во оваа година 16 надзори за вршење на родителското право. Имаме 10 за одземање? Не. Надзор со решение, ние можеме да вршиме надзор како тие родители го вршат родителското право. Имаме 12 лица упатени во советувалиште за брак и семејство, 33 лица упатени во прв семеен центар на град Скопје, каде што се работи и со двајцата родители, но и со детето, и 12 предлози за изрекување на привремени мерки за заштита од повторено семејно насилство. Значи, за овој период од 6 месеца ги кажувам овие бројки. Не се малку. Кога сме веќе, да се движиме при крајот кај малите групни домови, тоа е таа светла точка. Значи, Демир Капија, кои следни чекори се Демир Капија? Битола. 11 октомври влегува во тоа. Ќе оди тоа во фаза. Значи, ако ја видите владината програма и изборната програма, сите вела 25 мај го испровоцира системот да трансформира. Велам, не е вистина тоа. Тоа само даде импулс да сите разберат што пишува во програмата, затоа што колку јас да се обидував да објаснам. Пишува деинституционализација, трансформација на големите гломазни институции. Цела глава има во програмата, никој не ме разбираше што зборам, токму за тоа. Така да ти ми е 25 мај ми помогна. Од терен доаѓа тоа невладин сектор, ми помогна и Тимјаник и 25 мај да тоа оди со побрз интензитет и јавноста да знае. Каква е ситуацијата во Тимјаник? Дали децата се вселија? Не, на 20 одиме свечено, ќе ве поканиме сите да ја отвориме и таа мала. Значи, тој мал групен дом, решено е да, договорено. Е, сега се пријавуваат ли луѓе за да сгрижат деца без родителска грижа или деца со посебни потреби, не знам како е? Да, со кампањата на Министерството за труд и социјална политика и УНИЦЕФ имаме преку 50 повици, има дежурен телефон каде што може да ги добијат потребните информации. 12 од нив веќе дошле во Центарот за социјална работа за да приберат потребната документација, 7 од нив веќе аплицирале. Можам да кажам дека се зголемува квалитетот на згрижувачите. Тоа се
лица со високо образование кои што се материјално обезбедени, каде што значи не е присутно не, не им, парите не им се така да не не име имаат семејство да кажам многу детно со две или три дечиња и желбата да помогнат на некое дете да се вклопи во тоа семејство да му пружат ова охрабрува семејство на тоа дете. Ова беа бројки на ниво на Скопје. Да, ова се Скопје на Македонија се повеќе од 300 пријавувања, 28 веќе влегуваат во систем на подготовка, така да стварно охрабруваат бројките, динамиката е смената, структурата економски и социјална е смената на згрижувачите, така тоа радува. Што ќе биде со децата зависници на улица и голем проблем се децата што питачат? Има ли начин децата кои што користат дрога на улица? Зборуваме за мали деца. Македонија нема ниту протокол, ниту има програма здравствена и социјална за деца корисници на дрога. И многу години се зборува, но не се прави ништо. Сега има детална работна група од психијатрија, од кисела вода, од Министерство за труд, подготвуваат една програма која што ќе значи воспоставување на нов систем, кој што јас уште во главата не можам да го видам, искрено ви кажам, се уште системите, јас и Министерот за здравство многу често комуницираме и дискутираме и за ова прашање, има и други исто ризици кои што се заеднички, но системите велат здравство е до тука, социјала е од тука. Велам сега може ли да размислуваме малце дека заедно сме во ова прашање. Ама немаме основа. Така да мислам дека тоа го работиме и наредната година очекувам да имаме некаква си пробна програма за интервенција таму. Дали дете на улица ќе имаме? Да, додека имаме сиромаштија. И тоа не е само кај нас, тоа и во развиените земји. Но минимум инкам, милионој адекватен приход кој што го ветивме на граѓаните и го исполнуваме 1.1.2019 година, повисока социјална помош и паралелна активација на секое семејство во социјален ризик, ќе го намали бројот на деца таму, затоа што секое семејство ќе добива додаток детски, сега во моментов не го добиваат, и ќе добиваат додаток за образование, до плюс финансиски средства и следење од оној кейс менеджер или управувач со случај. Така да ќе пробаме на тој начин да намалуваме број на луѓе што ни се на улица или што се на процес. Се најдели повелета без јакне економско јакнење на семејството на децата питачи не можеме да постигнеме резултат со тоа што само ние времено ќе ги згрижиме одреден број на часови во денот во дневните центри, кој што центарот за социјална работа ги има два и еден е во шуторизери на невладина да организација, да. Значи тие ќе престојуваат тука, но после 16 часот повторно така се враќаат во семејството, повторно се враќаат во сиромаштијата. Реагираше по пријава на жена каде што биле барани пари за посвојување еден период. Има ли нешто од тоа, некаква истрага? По јавното обвинителство покрена истрага, после допрен глас, како што они кажуваат. Обвинителството се ја врши истрагата, оно што беше уште првиот, вториот ден дојда во Мегаши на увид да ги видат сите документи што жената ги донесе во Мегаши, ги има и она. Има ли допис? Има, има. Комплетна документација има. Јавното обвинителство ја покрената, повремено нели слушаме дека викаат разни луѓе, доказ дека биле барани пари, со фотографии, со дописи, со судски налози, со сето тоа има. Јавна тајна беше, нели, со години и тоа се зборуваше, еднаш ќе може и мора и тоа да се отвори, не мора може би оваа година се, нели, наеднаш да се среди или да се стави во ние вистински шини, како е со 25 мај, како со социјална помош, како што велите, додека имаме економски слаби семејства, ќе имаме деца што питача затоа што ги праќа на улица за да им донесат приход дома, за да преживе. Меѓутоа, во секој случај, тој случај постои. Дали постојат и други, ние не можеме да кажеме, меѓутоа јавното обвинителство ќе покаже. Тоа е нешто зборува. Така е. Да. Јас сакам во мојот мандат тоа да се открие. Да видиме каде системот цури. Така, ако е тоа така. Оно кое што го имавме на располагање се е предадено во јавно обвинителство. Системи електронски, луѓе посочив кои што работеле некогаш, биле во контакт со тој систем и така натаму за да откријат. И сега се надевам дека тоа ќе се случи многу скоро и ако жената има докази, тогаш јас очекувам да тоа многу брзо се спроведе од на јавно обвинителство и да ги видиме каде се, затоа што кога веќе ќе одиме кон реформирање, јас велам дали ќе го реформирате системот на посвојување. Тоа е многу лош. Електронски систем одлучува кој на кого припаѓа. Тоа е нечовечки. И во развиени земји тоа не се случува така. Но во Македонија, ако сега го пипнам, не знам дали точно ќе затворам чешма некоја што тече ако некаде корупција има, туку сакам основно јавно обвинителство да ми даде подлога да рече да тука и тука е најдено, тие се виновниците, тоа се осудените луѓе, за да ние кој ќе го фатиме како пакет, токму го насочиме кон прво хуман систем на доделување на деца и посвојување, од друга страна да веќе дадем да ги искорениме можностите за корупција, затоа што системот на социјална заштита, морам да кажам во изминатиот период, често се случуваш и за посвојување да се кажува дека се земаат пари, и за доделување на дете на еден или друг родител. Ако не се пари се врз,
врски и така натаму, сакам тоа да се искурени, а тоа може само со волја и вредности кај луѓето кои што работат во системот. Тоа што тоа е работа човек на човек, нема механика, нема техника. Тоа бидејќи се отвори тој предмет, сакаме јавното обвинителство го води предметот, тебе помина веќе 3 месеци од мај месец. Да, ова е на потек. Да, сега јавното обвинителство на потек. Од време на време слушаме дека некој бил викнал на распит, па друг бил викнал на распит. Значи јавното обвинителство му веруваме и она што овој пат испадна како позитивно од јавното обвинителство, кога јас реков дај да направим уште еден допис, ајде да почекаме уште малку. Не помина ни 2 недели од првичното одобрение од глас, јавното обвинителство отвори случај. Значи дојде во Мегаш и ги зема и се ова. Значи едноставно имаше слух и се покрена тој. И јас исто сигурно дека и вие како министер и како министерство и како целосна системска социјална политика е во интерес и тој сегмент на социјалата да се стави во ред. Не, секако, апсолутно. Да. Тоа ќе видиме сите сведоци, ако тоа се случи, како ќе го реформираме заедно, ако овој докажа каде и како се случува таа корупција или земање на пари за посвојување на дете, мислам дека тоа е целосно недозволиво. Сигурно сум дека тука некаде ќе го откријат тоа нешто. Еве, затоа велам, овој треба да се посвети на тоа и да го сработи како што треба. Може би со тие мали групни домови ќе се прекине. Ама ние пак сакаме да имаме посвојување, така децата кои што имат легализиран статус подобро е да растат во посвојувачко семејство него во институција, зашто и мал групен дом е мала институција. Најдобро е да се посвојат, ама тие што не ги оставаат родителите, што не потпишуваат да одат во посвојување, тие остануваат на државата и така. За крај се шират информации дека ќе се градат кампови на бегалци, се прават тензи. Има ли вистина во ако го реформираме системот за едно 10 години, веројатно сите мигранти, бегалци ќе сакаат да останат во државата, во моментов немаме таков ризик, затоа што еве се соочуваме со нашите граѓани кои што не може да добијат соодветна подршка, не за дополнителни луѓе кои што би сакале да останат во нашата земја, но морам да кажам дека не. Во Визбегово има центар за азил и тој си постои и тој е изграден и функционален и тој е само за оние кои што бараат азил или некаква подршка субсидијарна од државата. Она кој што паралелно во дворот се прави, затоа што е тој простор на Министерство за труд и социјална политика, привремена населба за лицата под Кале кои што моментално се сместени во наши капацитети, да, и таму ќе добијат мали птички, така и ние ги сместивме лицата под Кале уште веднаш, да не ја дочека зимата на улица, таму ќе се сместат, и немаме кампови кои што ги градиме, двата се Сетабановци и Винојук кои што се праснат. Да, на дополнам дека за овие лица, иако беа поголем дел без лична документација, сега ја поседуваат личната документација и може да се вклучат во системот на социјална заштита или поголем дел од нив се веќе вклучи. Тоа беше голем проблем. Ви благодарам на гостувањето во 24 анализа, на вас почитувани, ви благодарам на вниманието. И воедно морам да кажам, нека е ова последна 24 анализа за оваа сезона. Ви благодарам што бевте со нас и ви посакувам пријатни летни денови со програмата на 24 телевизија. Пријатно!